Македонија има индекс 39 и се наоѓа на средината на табелата за корупција од вкупно 180 земји, стои во денешниот извештај на Transparency International. Најдобро рангирана во светот и оваа година е Данска, со ист број бодови, 88, и првото место таа го дели со Финска и Нов Зеланд. Од друга страна, најлошо рангирана земја според перцепцијата на корупција е Јужен Судан со 11 поени, два помалку од Сирија и Сомалија. Иако извештајот е неповолен, сепак Македонија бележи напредок од 24 места во однос на претходната година и сега има ист број поени како и Колумбија, Етиопија, Гвајана, Косово, Мароко, Суринам, Танзанија и Виетнам со 39 поени. Од земјите соседи, Србија е на 96-тото место со индекс од 38, забележан втора година по ред, што се и нејзини најниски проценки досега. Од останатите држави на Западен Балкан, Црна Гора има индекс 46, Босна и Херцеговина и Албанија 35, Словенија е на 41-то место со индекс 57, а Хрватска на 63-то место со индекс 47.